Добре дојдовте во првото видео од модулот Дигитална безбедност, кој е дел од серијалот на кратки видеа наменети за наставници и професори, се со цел да се зајакне онлайн безбедноста. Кратка агенда на модулот. Прво ќе се запознаеме со основните концепти на дигиталната безбедност, потоа со физичката безбедност, лозинките, веб прелистувањето, спам пораките, социјалниот инженеринг, звонамерниот софтвер и заштита и најдобри практики. Дигиталната безбедност или компјутерската безбедност представува логичка и физичка безбедност на дигиталните уреди. Безбедност на апликациите што ги користиме и податоците и информациите. Мрежна безбедност во зависност од тоа на која мрежа сме поврзани, дали домашна, компаниска или пак некоја јавна мрежа. Сајбер безбедност, односно безбедноста додека сме поврзани на интернетот. Оперативна сигурност, едукација на крајниот корисник и физичката безбедност на самиот уред.